се базира на тоа што се трансформира вибрацијата во напон и од напон после се трансформира во струја и така се полнат телефонските уреди или било кој друг електронски уред. Здраво на сите, јас сум Франка Граждани, имам 22 години моментално и сум на постдипломски студии во Манчестер. Мојата влошка или влошки, јас ја променив малку електрониката со цел да бидат поефикасни, така што ги сменив електронските компоненти за да се искористи повеќе чекорот на човекот, односно да се добива поголема струја кога луѓето нормално пешачат, а не кога трчаат. И да не се поврзува со масата на човекот. Би ги променила материјалите, бидејќи сите што ги користев беа многу ефтини. Би го променила начинот на поврзување, бидејќи знам каде направив грешки, кои ми беа тешкотиите при развој на влошката. Јас сум голем фан на органски отпад и горење на органски отпад и искористување на таквите ресурси за добивање на електрична енергија. Така што повеќе би се насочила према тие отколку према вибрациите, иако и од вибрациите може да се добива струја, бидејќи ниедна од вибрациите во светот не е искористена, вклучувајќи бучавата и колите и сите понатака вибрации. Не доаѓаат работите туку така, туку мора да се работи. Сѐ може да се постигне ако работите и ако сте буквално трудолюбиви. До институциите да веруваат дека има многу, многу квалитетен кадар. Дека стварно има трудолюбиви студенти, многу паметни и луѓе што сакаат да работат и да буквално да не запираат, постојано да истражуваат и да работат. Така што институциите да даваат шанса на студентите и да не ги потценуваат нивните способности.